Дневникот на регионалната телевизија Одва ке гледате. 70 години наставно-научна дејност на Институтот за педагогија. Од денеска во Охрид меѓународна научна конференција на тема педагогијата во современото и глобално општество. Нова забрана од ЗАМП од полноќ не смее јавно емитување на музика од автори кои што се нивни членови. Манастирот Свети Наум е најпосетувана дестинација за ова лето, велат туристичките агенции од Охрид. Книжните пари ќе се повлечат од оптек, нечија фантазија или пак реалност. Македонските пензии и највисоки во регионот со исклучок на јужниот сосед. Македонската вода ќе се извезува во арапските земји. Дел од дневниот ред на 117-тата седница, меѓу другото и новиот ребаланс на буџетот за 2016 година. Покрај ова, во дневников избор на вести од меѓународниот спорт, но избор на вести од светот. Започнуваме со трите настани кои што го одбележаа денешниот ден. Седумдесет години наставно-научна дејност на Институтот за педагогија. Од полнок не смее да се емитува музика од македонски автори. Силна експлозија во близина на железничка станица во Њу-Џерси. Останете со нас, почитувани. Првиот дневник на регионалната телевизија О2 е во 16 часот и 30 минути. Добар ден, прв дневник на регионалната телевизија О2. Педагогијата ја игра најважната улога во образовниот процес не само во една држава, туку и надвор од нејзините граници. Квалитетното воспитание и образование се основа и столб на секој општество, но и фактор за негов понатамошен развој. Со таа цел, по повод 70 годишнината од постоењето на Институтот за педагогија во Република Македонија, еминентни предавачи ќе разменуваат искуства и мислења на меѓународната научна конференција на тема «Педагогијата во современото глобално општество». Квалитетното образование е еден од предусловите во процесот на едукација и правилно насочување на генерациите. Создавањето и развојот на воспитно-образовниот систем допринесува и за раст и развој на самата држава. Како основа на воспитната компонента, педагозите играат главната и најважна улога во образовниот процес. Со својот професионален придонес ја испишуваат историјата на педагошката дејност во нашата држава, оставајќи печат во воспитно-образовниот развој подем, истакна заменик министерот за образование Спиро Ристовски на денешната научна конференција посветена на педагогијата во современото глобално општество. Овој институт на еден начин потврдува дека е една од најстарите институции во Република Македонија, посебно во делот на образованието и во делот на она што значи педагошка дејност, креирање на нови политики и кадри во делот на развојот на образованието, пред се во делот на иновациите. Квалитетното воспитание и образование се основа и столб на секое општество, а секако и квалитетното воспитание и образование се клучен фактор за развој на секое општество. Но секако тука клучна улога има висококвалитетниот професионален кадар од ова област, вели ректорот на Универзитетот Свети Кирил и Методи од Скопје Никола Јанкуловски. Квалитетно образование и воспитание секако дека го забрзува процесот на глобализација и го забрзуваат процесот на развојот на секој општество. Со овој настан денес, Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје покажа дека не е случајна оваа долгогодишна традиција. Еминентни професори, предавачи, лица од областта на педагогијата, од голем број универзитети ширум светот, ќе ги споделат своите знаење и искуства за современото глобално општество и развојот на педагогијата во тој дел на оваа меѓународна научна конференција која се одржува по повод 70 годишниот јубилеј на Институтот за педагогија при Филозофскиот факултет во Скопје. Не само најстар, не само најголем, туку и најдобар факултет на Университетот Свети
Свети Кирил и Методи Скопје по многу работи, најголема издавачка дејност, најголема поддршка со меѓународни списанија, најголема поддршка на наставниот кадар во учество на меѓународни конгреси, семинари и конференции. Делото и придонес го дава, слободно може да кажам, и Институтот за педагогија, еден од нашите најдобри институти. Образованието треба и мора да биде еден од значајните постулати на кои ќе се заснова и на држава, затоа што е основа за развој и просперитет на земјата, двигател на општеството и основа за интеграција во европски и светски рамки. Здружението за заштита на авторските и музички права, ЗАМП, забрани јавно емитување на музика од автори кои што се нивни членови. Забраната стартува од вечерва, што значи дека од полноќ не смее да се емитува музика од македонски автори. Нетранспарентност, монопол, Здружението за заштита на авторските и музички права ЗАМП повторно забранува емитување на музика од автори кои се нивни членови. Забраната започнува од полнок. Причина за ова, како што е наведено во соопштението на ЗАМП, кое по планево беше испратено до сите јавни радио и телевизиски дифузери, е повеќе годишниот притисок од Министерството за култура врз работењето на ова здружение и создавањето на можноста да се формира паралелно здружение. Крајно сме револтирани од беспримерниот притисок што го прави Министерството за култура во остварувањето на авторските музички права. Авторите од Република Македонија, чии права ги штити Здружението за заштита на авторските музички права ЗАМП, со акламација одлучија да се забрани јавно емитување на нивните дела. Авторите ги задолжија собранието и управниот одбор на ЗАМП забраната да почне да се применува од 20 септември годинава и да трае се до нејзиното евентуално отповикување. Се вели во соопштението на ЗАМП. Музичарите оштро реагираат на предлог Законот за забрана на емитување македонска музика на медиумите. Ние музичарите живееме од музиката, авторите живеат од тоа што ни прават песни нас и слично. Така да како и да е, се надевам дека проблемот ќе се реши за брзо време, колку да не се појави период каде што воопшто нема музика. Тоа никако не смееме да го дозволиме. Манастирот Свети Наум е најпосетуваната дестинација за ова лето, велат од туристичките агенции во Охрид. Значењето на делото на Свети Наум, како и природните убавини со кои што изобилува во место, се најатрактивни за странските туристи кога се во посета на Охрид. Покрај манастирот Свети Наум, најпосетувани и најатрактивни за туристите се исто така и стариот дел на градот, локалитетот Плаошник, античкиот театар и црквата Света Богородица Перивлепта. Топ 1 најпосетувана дестинација за ова лето во Охридскиот регион била манастирот Свети Наум. Прашањето за тоа кој е најатрактивно место за посета во Охрид е многу комплексна, бидејќи сите знаеме дека Охрид изобилува со многу атрактивни места за посета. Сепак, јас би го извел Свети Наум како најпосетувано место за ова лето кое измина. Вели Чели Касим од туристичката агенција Охрид Холидейс. Значи, како топ 1 дестинација за посета на Охрид или близката околина на Охрид е Свети Наум. Се разбира и стариот дел на градот, црквите, античкиот театар, меѓутоа Свети Наум број 1. Првенствено поради значењето на Свети Наум за неговата работа, све што тој придонесол, а потоа и самото место како локација е атрактивно, се наоѓа на прекрасно место во крајбрежјето на Охрид. Странските туристи имаат голема желба да го посетат манастирот Свети Наум, додаваат од туристичката агенција. Покрај класичниот туризам, туристите ова лето биле заинтересирани подеднакво и за алтернативен туризам. Странските туристи кои што доаѓаат во нашиот град и во околината имаат исто така голема желба, заинтересирани се за руралниот туризам. Значи, посета на оние напуштени села, планински места кои што се наоѓаат на повисоко планините, имаат убав поглед. Можам да кажам дека тука околните села, Куратица и сите тие во близина, се доста исто посетени од туристите, бидејќи изобилуваат со она исконското, чисто наше, македонско. Наредната година, кога станува збор за алтернативниот, односно руралниот туризам, поголем акцент ќе дадеме и на областа Деврца, која исто така изобилува со голем број природни убавини, како и спој на македонска традиција и обичаи.
додаваат од туристичката агенција Охрид Холидес. Од останатите агенции додаваат дека исто така турата за Свети Наум оваа година била најпобарувана, како и турите околу Охридското езеро и до Република Албанија. Исто така и манастирскиот туризам во целина. Туристите кои ова лето доаѓале во Охрид барале и тури низ Македонија, а доста интересни за нив биле и винските тури со дегустација на нашите квалитетни вина. Ако доскоро ништо од она што ни го најавува европските земји за миг не поколебуваше дека ќе се оствари, сега ситуацијата е многу поалармантна, откако на мегдан излегоа сите најавени промени во секојдневното живење. Силната Германија сега најавува планирано повлекување на книжните пари од оптек. Нивниот план е наместо пари в џеп, луѓето донесат чип на рака. Кога пред 2-3 децении ни кажуваа дека водата ќе ја купуваме на литар, не ни се веруваше. Кога ни велеа дека дрва ќе се купуваат на кило, пак не ни се веруваше. Кога ни ги спомнуваа мобилните телефони, мислевме некој се занел во некој си собствен филм. И кога ни навестуваа дека наместо со пари ќе плаќаме со картичка, ни звучеше како нестварна фантазија. Пред извесен период во јавноста простро и најава дека ќе дојде време кога ќе се укинат и книжните пари и дека во раката ќе ни вградат чип со кој се ќе може да се купи и плати. И нели, пак не ни се верува. Меѓутоа, една позната германска телевизиска куќа пред помалку од месец дена му соопштила на германскиот народ дека во скоро време ќе се укинат парите и дека најавениот чип ќе биде нивна замена за средството кое цел свет може да го купи и продаде. Оваа најава автоматски ја збеснала јавноста. Според одредена група германски експерти, им се ближи крајот на книжните пари, од причина што тие биле непрактични, книжни, лесно запаливи, можат лесно да се скинат, украдат или пак изгубат. Шведска е првата земја која веќе ги повлече парите од оптек, бидејќи сите плаќале со картички. Иновација е вградувањето имплант на сечија рака што е безболно и при тоа не го загрозува здравјето, а е многу посигурно и попрактично решение од книжните пари, сметаат тие. Окинувањето на кешот ја тресе Европа како торнадо. Прва почна Италија која рече дека ваквиот предлог е сосема коректен и дека впрочем 21. век ера на картичките. Па зошто не би и другите земји направиле таков исчекор кон олеснување на секојдневниот начин на живот? Овој бран за година две сигурно ќе дојде и во нашата земја. Ги прашавме и нашите сограѓани што мислат на тема укинување на книжните пари од оптек, а тие горе-долу делат исто мислење. Веќе се во голема мера заменати. Добре. Вие како е вашето мислење? Дека тоа е добро? Добре. Ми се чини се уште не е дојдено времето за кај нас, баре во Македонија, да се служиме со картичка. Сепак треба да остане парите. Би тоа било нешто паметно ако направите работа. Чи би многу по-убаво и по-ефтино чи биде. Да? Мислам, во секојдневниот живот се потребува доста убава работа и така. Значи, да се укинат скроз, да не носиме пари во џеп? Би требало да има пари во џеп, ама да има картички многу повод да видите. Ние во западниот свет претежно го користиме тие работи, кои што ни ги дава порао шанса. Например, кај сакаш да патуваш или на било кој начин, тоа е многу убаво. До кој степен ќе оди технологијата идниот период, останува да чекаме и да се бунтуваме, или лесно да ги прифатиме сите новитети, кои ќе ни ги донесе модерното време. Македонските пензии највисоки во регионот со исклучок на јужниот сосед кој што исплаќа пензија во висина од околу 500 евра. Со просечни 212 евра македонските пензионери предничат и пред Чешка, Португалија и Полска. Ги прашавме нашите охридјани колку тие се задоволни од средствата кои што ги добиваат во форма на месечен платен минат труд. Иако одреден број пензионери честопати знаат да се пожалат дека пензиите им се мали, сепак во просек од 212 евра, македонските граѓани од третото доба можна добро котираат во споредба со нивните колеги од обкружувањето. Пензиите во Македонија се повисоки од оние во Србија, Бугарија и Албанија, каде се движат од 190, 160 и 140 евра. Македонските просечни пензии подобро стојат и од оние во Чешка со 120 евра, во Португалија и Полска со 204 и така натаму. Ги прашавме охридските пензионери колку тие се задоволни од своите месечни примања и што мислат за нашата статистика. Јас не можам за други да речам, за мене е задоволен сум од мојата
примање. Видите, тука има некој од 7000 и 8 и 9 и 10 и 12 и 15, тие што земаат над 20 се сигурни и обезбедени. Ово се тоа во ред. А дали сте задоволни од резијата во Македонија? Да. Стигнува за сите трошоци за покривање? На некој начин да. Па видите, секој пат пари, во колку да има човек, мало се. Али сепак, можам да речам за мене, јас сум задоволен. Према стандардот тука би требало да има подобри, али тоа не е система на државата, ние мала држава сме тука и не треба да очекувам нешто повеќе. Во иднина се разбира дека ќе има нешто подобри работи. Инаку во светски рамки најмали пензии добиваат индијците, и тоа по 15 евра месечно. Најголема пензија исплаќа Луксембург, каде просечната достигнува високи 1800 евра. Во Норвешка просекот 1500 евра, во Холандија 1200, а во Нов Зеланд околу 1150 евра. Нашите јужни соседи добиваат нешто помалку од 500 евра, а Бразил издвојува просечна месечна пензија од 204 евра. Кога ќе се споредат сиве овие податоци, може да се заклучи дека нашите пензионери и не се така лошо платени за својот минат труд. Може би затоа во сите овие години на транзиција од пензиите не живеат само пензионерите, туку и членовите на нивното поблиско и пошироко семејство. Фабрика за производство на минерална вода започна да работи од денеска во Одебарското село Гари. Се работи за македонско-хрватска инвестиција вредна 14 милиони евра. Во неа се вработени 25 лица од реканскиот крај. Денес започна со работа фабриката Маја, која ќе произведува газирана и негазирана вода. Фабриката е сместена во непосредна близина на селото Гари, на површина од 4000 метри квадратни. Фабриката со производство на флаширана вода за пиење е локирана покрај регионалниот пат Бошков мост извор, на само 5 километри пред еколошкото чисто село Гари, каде што се наоѓа и концесија. Моменталниот број на вработени е 25, но според најавите на инвеститорот, треба многу скоро да овој број да се зголеми, а дневното производство на флаширана вода може да достигне до 200.000 литра по 8 часов на смена. Проектираните количини се првенствено наменети за извоз, кој веќе е дефиниран главно во соседните земји, арапските земји, во Хрватска и во Русија. И македонскиот потрошувач ќе може да ја користи ова висококвалитетна премиум вода, произведена по најмодерната технологија, според строго затворен процес, без никакви надворешни интервенции и со неквалитетни материјални за пакување. Од економскиот аспект, пак, оваа инвестиција е огромно значење не само за Гари и за Дебар, туку и за целиот западен регион, во насока на равномерен и одржлив економски развој. Кунда дневно може да се произведе и до 200.000 литри во 8 часовно време или 16.000 шишиња на час. Инвестицијата што тука во овој прекрасен предел ја почнавме од темели пред околу 3 години, денеска, благодарејќи на двајца инвеститори од Република Хрватска, господинот Дашмир Абдија и господинот Бранимир Којич, доби свој лик во една од најмодерните, најсовремените и технолошки најопремените фабрики во Македонија, но и во поширокиот регион. Капацитетот што го гледаме тука е сместен на површина од 4000 метри квадратни во еколошки најчистиот предел во земјава, каде што на десетици километри наоколу нема никакво загадување. На само неколку километри од тука, на надморска височина од 1200 метри се наоѓа изворот од кој што се црпи водата Маја. Недопрената природа околу фабриката и изворот е одличен предуслов за да се добие чиста и квалитетна вода за пиење. Понатаму во технолошкиот процес што се одвива во фабриката, таа се полни и се пакува со најсовремени машини и опрема. Крајниот резултат е негазирана и газирана вода Маја со врвен вкус и квалитет. Министерот за странски инвестиции Горан Мицковски вели дека фабриката Маја
една од најсовремените и најдобрите фабрики за производство на вода не само во Македонија, туку и на Балканот. За регионов многу важна и особено за Македонија, нова 14 милиони евра вредна инвестиција мешовита на хрватско-македонски партнери, фабрика за вода и нови вработувања во овој крај на Македонија, нови инвестиции и зголемување на извозот од Македонија. Водата е енергенсот на едината. По некои статистики, оваа година, дори во Соединетите Американски држави, цената на вода за пиење ќе се искаче на исто ниво како безалкохолните газирани пијалци. Значи, значењето на овој, да го наречем енергенс, е многу важен за едината на светската економија. Вика е обезбеден пласман за дистрибуција на вода не само во Македонија на Балканот, туку и во Хрватска, Русија, како и во арапските земји. 117-та седница на Собранието на Република Македонија. Меѓу другото на дневен ред се расправи за новиот ребаланс на буџетот за 2016 година, кој што се предлага за да се обезбедат средства за целосно обештетување на штетите од поплавите од 6 август годинава. Утврдувањето на дневниот ред на 117-та седница на Собранието на Република Македонија започна со едночасовна пауза по барањето на координаторот на пратениците на СДСМ Горан Сугаревски. Паузата според Сугаревски е потребна за пратениците од опозицијата да ги разгледаат предлог законите што ги доставила владата по скратена постапка. Тој дополна и дека не е во ред законите да се доставуваат во скратена форма, бидејќи поради обемноста пратениците ќе немале време да го прочитаат материјалот и да се произнесат за содржината. Според министерот за финанси Кирил Миновски, со предложените измени се создава можност да се приватизира градежното земјиште во државна собственост, на кое што корисниците, поранешните собственици и физички лица, за стекнатото право на користење на градежното земјиште, кој што платили на доместо кој што влегува во една или во повеќе изградени градежни парцели, а по претходно прибавена согласност на собствениците на објектите на градежните изградени парцели. Претходно парламентарното мнозинство даде согласност по скратена постапка да се носат измените и дополнувањата на Законот за експроприација. Пратениците треба да се изјаснат по скратена постапка, да се донесат и предлог законите за изменување и дополнување на законите за игрите на среќа и за забавните игри и за железничкиот систем. Дел од дневниот ред на 117-та седница, меѓу другото, е и новиот ребаланс на буџетот за 2016-та година, кој се предлага за да се обезбедат средства за целосно обештетување на штетите од поплавите од 6 август годинава. Во денешното издание на дневникот во вестите од спортот ве известуваме за надпреварите од третото коло од третата македонска фудбалска лига, каде што Охрид ја забележа втората победа сезонава, совладувајќи ја екипата на Кравари на гостински терен. Во спортскиот блок и за тенискиот Девис Куп, каде што во финалето за својата прва титула ќе се борат Хрватска против Аргентина. Фудбалерите на Охрид ја забележаа втората победа сезонава, откако на гостински терен со 2:1 ја совладаа екипата на Кравари во рамките од третата рунда во третата македонска фудбалска лига. Охридските фудбалери со пресврт во финишот од мечот ги обезбедија трите бодови од тешкото гостување во битолскиот регион, што представува и втор триумф сезонава на гостински терен, откако во премиерниот надпревар ја совладаа Сатеска во Волино. На останатите средби од третото коло се постигнаа следниве резултати: Лирија Кораб 2:2, Караарман Лабуништа 1:2, Сатеска Велешта 7:0, Преспа Флемуртари 2:1, Пролетер Влазними 2:1 и Могила Струга Трим Илум 0:2. Во наредното коло Охрид ќе брка нови три бода на градскиот стадион Билјанини извори, овој пат против екипата на Пролетер.
На неколку дена пред календарскиот старт на есента веќе се чувствува незиното доаѓање. Температурите значително паѓаат, а се почесто времето е врнежливо. Такво ќе биде и во текот на целата оваа недела, но и наредната. Во текот на денешниот ден имаше услови за врнежи од дожд проследени и со грмежи во попладневните часови. Најниската дневна температура се најавува за во недела, кога животот термометарот нема да го надмине 19 степен. Во продолжение на дневников следува графички приказ на одва метео. Почитувани, на регионалната телевизија Одва го следевте првото издание на Дневникот. Останете со Одва телевизија и имајте пријатно попладне.